Зимски услови се голема загаденост, генерален проблем во државата. Ја користам оваа прилика со овој сопствен пример, петок, ден, одење пешки на работа, некористење на службено возило, сѐ со единствена цел да апелирам до сите наши сограѓани да се обидат барем еден ден во неделата да не го користат своето моторно возило и да дадеме свој личен допринос во делот на незагадување или помало загадување на животната средина. Воедно сакам да искористам оваа прилика да апелирам до сите граѓани да го користат општинскиот имејл кој што служи за пријавување на било каков тип на загадувач до општинските надлежни инспекциски служби, за да можеме заедно да се справиме со овој генерален проблем и во нашата општина и во Република Македонија. Исто така, апелирам до несовесните граѓани кои што ги узурпираат јавните прометни површини со сопствените возила, тоест ги паркираат своите возила на тротоарите кои што се исклучиво наменети за движење на пешаците, да ги ослободат истите, бидејќи општина Куманово веќе од почеток на следната недела ќе воведе нулта толеранција кон ваквата категорија на граѓани кои што не ги почитуваат правилата и законите во сообраќајот. Сѐ со единствена цел да им дадеме можност на пешаците да се движат на тротоарите. Имаме генерален проблем во Куманово, тротоарите се узурпирани од возила. Грешката е во самите возачи и во нашето несовесно однесување како учесници во сообраќајот, возачи. Воедно сакам исто така да се заблагодарам на сите надлежни служби кои што во изминатите 10 дена учествуваа во заедничката акција на МВР, јавното претпријатие Куманово паркинг и останатите општински и државни инспекциски служби кои што дадоа допринос да ги расчистиме јавните паркиралишта од несовесните учесници во сообраќајот кои што ги узурпираа јавните паркиралишта во нашата општина.